Засега македонски државјани не се обратиле за помош во Македонската канцеларија за врски во Атина по пожарите во околината на Атина, во кои досега настрадаа најмалку 50 лица. Сепак, од Македонското министерство за надворешни работи препорачуваат државјаните на Република Македонија заради пожарите кои се случуваат во областа Атика, во околината на Атина, да избегнуваат патувања во тие региони. Поради пожарите во Грција е прогласена вонредна состојба. Од МНР исто така информираат дека контакт телефонот на дипломатското конзуларно претставништво на Република Македонија во Атина е 00 30 694 474 30 71. Од град Скопје велат дека веднаш ќе дадат 1 милион денари помош на Атина за настраданите во пожарите. Ова е прва итна мерка на градот и остануваме отворени за било каква помош, доколку дополнително се побара, велат од кабинетот на градоначалникот Петре Шилегов, кој на 27 април годинава со неговиот атински колега Јоргос Каминис потпишаа договор за соработка.